Брачен пар од Македонска Каменица вчера околу 16 часот по сѐ уште неразјаснети причини со автомобил Форд паднале во вештачкото езеро кај браната Калиманци. Според информации од местото на трагедијата, полицијата успеала да го извади телото на жената, а по телото на мажот за кој се претпоставува дека возел, сѐ уште се трага. Полицијата е на лице место и сѐ уште нема информации за причината како брачниот пар паднал во водите со автомобилот. На телото на 31-годишната Тања С, кое вчера беше извадено од водите на езерото, се пронајдени траги на насилство. Сепак, како причина за смртта се наведува давење од вода. Она што досега е познато е дека мајката на Тања пријавила во полиција дека дошол нејзиниот зет, 41-годишниот Д.С., пошто почнале расправија со нејзината ќерка. Во еден момент, брачната двојка од селото Дулица во општина Македонска Каменица влегле во автомобилот Форд и заминале во непознат правец. Полицијата го пронашла безживотното тело на Тања на површината од езерото Калиманци, а на брегот биле забележани траги од возило. Екипи на специјалните единици нуркачи го пребаруваат езерото Калиманци во местноста Рибнички мост на меѓународниот пат за Бугарија, каде се претпоставува дека се наоѓа возилото и телото на 41-годишниот Дејан од Каменичка Дулица. Надлежниот јавен обвинител интензивно работи на расветлување на причините за смртта.